На 15 септември се навршуваат 40 години од завршувањето на првата сојузна младинска работна акција Плачковица 1978. По тој повод организирано е одбележување на овој значаен четиридецениски јубилеј. Ги покануваме сите акцијаши на Република Македонија и пошироко, и градот Штип се разбира како домаќин на оваа манифестација, да земат учество на истата. Ќе се изврши превоз на бригадирите, значи обезбедење автобуски превоз пред новата пошта. Потоа ќе има културно-забавна програма, ќе има построување на бригадирите, сите оние пропратни елементи што го чинат бригадирскиот живот. Така да нема да зажалат ако дојдат и помладите и повозрасните, бидејќи треба да се учиме на традициите од минатото. Интересот за присуство за одбележување на МРА Плачковица е голем, особено кај бригадирите од Македонија. Кај нас ќе дојдат од Охрид, Битола, Велес, Скопје, Куманово, Неготино, Демир Капија, од Кочани. Значи, од повеќе места од Македонија имаме најава поединечна и на бригадири поранешни од надвор од Македонија, но тоа ќе го оставиме за моментот кога ќе дојдат тука. Значи, очекуваме околу 120 бригадири од страна да учествуваат и 100 наши, вкупниот број треба да биде околу 250 бригадири кои ќе учествуваат во активностите на Плачковица. Според програмата, бригадирите треба да пристигнат пред општина Штип во 10 часот и 30 минути. Инаку, изградбата на патот кон Плачковица започна во 1975 година благодарение на ентузијазмот на неколкумина штипјани, но прерасна во една од најголемите сојузни работни акции на тогашна Југославија.